Dobro, vi, bilo je baš blizu. Pa da, da. Ušte dve minutke, ne veki ne izdržavme, za žal. I nekako ispalja neka sme predodredeni za takvi nadprevari. A, možda i onaj nadprevar što go zagubivme u prvoto kolo sa Crvena zvezda ne je tolika bolkala koliko denes na ovoj. Može bi tamo i napraviti jedan kup greški, ali denes go imavme nadprevaro, dominiravme u nadprevaro, sozdavavme dosta greški, dosta šanse od protivnika, ko što ne uspejavme da ga realiziramo u prvi del od nadprevaro pa i u vtorio. Ali во прав момент постигнавме еден гол кој што беше клучен можда за надпреварот, али за жал не успеавме да го сочуваме тој резултат на две минутки до крајот. Упрекос тоа што сте доживели два пораза, представили сте се заиста на добар начин. Нисте били подчинени колку год ти примени голови, можда тоа некоме показио, али треба погледати утакмицу да се стекне права слика. Драго ми е што сте били овде и надам се да ќе се дружите поново и следеќа година. Надам се да сте ви задоволни свиме овде. Секако, за прво да му честитам победата на противникот на Борац, му посакувам среќа во понатамошниот тек од турнирот, а благодарност уште еднаш до организаторот нова, до телевизијата ваша и до сите гледачи на вашата телевизија. Hvala najljepše. Vidimo se sljedeće godine. Hvala. Pozdrav.